ССМ се подготвува за генерален штрајк. На денешниот состанок на претседателството е одлучено да се формира главен штрајкувачки одбор. На денешниот средба со Советот на ССМ се донесе одлука со која претседателството на ССМ е овластено за главен штрајкувачки одбор, кој во наредниот период ќе организира и спроведува разни облици на притисок како да организира штрајк. Сепак, дали најавите за штрајк ќе се остварат и во која форма, зависи од исходот на разговорите помеѓу ССМ и владата закажани за 31 јануари. Листата на барања од страна на синдикатот веќе е формирана и тврдат дека од неа отстапувања нема. Минималната плата од 18.000 денари или она што го бараме да влезе законска измена со 60% од просечната исплатена месечна нето плата по вработен во последните три месеци и платите останати работници задолжително да се усогласат со нарастот на минималната плата согласно закон и колективен договор. Тоа значи скалесто покачување на останатите плати. Потпишување на општ колективен договор за јавен сектор, во кој што ќе влезе и К15, како што е во приватниот сектор. Штрајкувачкиот одбор во вторник, по состанокот во владата, ќе утврди време и начин за изразување на работничкото незадоволство преку спроведување на штрајк и други облици за притисок, а во зависност од резултатите на преговорите.